очекуваат да ги комплетираат своите настапи во полумаратонот. Има уште доста, но Дарио е блиску, Дарио е блиску. Некако како да падна во криза Џулиус Кипкоеч. И Дарио сега буквално се залепува до противничкот. Ова ќе биде извонреден финиш на Дарио Ивановски. Досега направи еден неверојатен напор, затоа што не често се случува, туку напротив, ретко се случува во вакви маратонски трки натпреварувач кој што ќе направи таква голема разлика, а е фаворит, да дозволи да биде стигнат, но ова е желбата, ова е амбицијата, ова е квалитетот на Дарио Ивановски, на најдобриот македонски маратонски атлетичар во оваа дисциплина. И еве го сега, доаѓа и до водство. Доаѓа до водство, да. Еве го сега. Дарио Ивановски на првата позиција по овој свиок таму. Сега тој се врти да види каде е кениецот, кој што мислам дека тешко е дека ќе го одржи овој чекор. Падна во една криза, можеби како жртва на своето темпо, можеби нешто порано од она што требаше. Но тоа е дел од неговата тактика и Дарио Ивановски прави се поголема предност. Поздравен е тука и од дел од учесниците на полумаратонската трка. Има шанса Дарио Ивановски да забележи втората победа, но со оглед на конкуренцијата, каква е сега во однос на 2021-та, мислам дека ова ќе биде убедливо неговото најдобро остварување на Скопскиот маратон. И на еден ваков начин, да, се приближува тука онаму каде што стартува, а набрзо ќе го видиме тука и низ триумфалната капија. Сега веќе мислам дека се повеќе од присутните дознаваат за оваа информација дека Дарио Ивановски доаѓа до првата позиција и дека го очекуваме триумфално да ја заврши оваа трка како победник на ова издание на Скопскиот маратон. Сега го нема веќе ни кениецот да му прави конкуренција. Џулиус Кипкоеч падна во своето темпо, Дарио како да стартува и една феноменална трка за Дарио Ивановски, кој што за кратко ќе го поздравиме на целта како победник на Скопскиот маратон. Со за него убедливо најдобар резултат кој што го постигнал тука, затоа што победи со резултат 2 часа 21 минута 27 секунди во 2021 година, она посткорона сезона, но ова што сега го постигнува 28-годишникот, убедливо најдобриот наш натпреварувач на средни и на долги патеки и во маратонските трки во последните неколку години, на најголемите натпреварувања. Дарио Ивановски, ево се ближи кон целта и да ја мине ова лента во која што громогласно ќе биде поздравен. Е, сега зад него останува кениецот, а Дарио Ивановски отпоздравува на присутните, само да го забележиме неговиот фантастичен резултат. 2:14:50. Убедливо, убедливо најдоброто остварување на Дарио Ивановски во историјата на неговите настапи на Скопскиот атлетски маратон. Еве, со едно огромно задоволство во овој рекорден маратон според бројот на учесници, над 14.000 од 58 земји. Падна и триото Кенијци, еден по еден, и еве сега спортски поздрав. Нема да биде задоволен, но мора да поздрави Џулиус Кипкоеч и да му честита на Дарио Ивановски, што беше толку упорен и што беше толку среќен. Ајде да го слушнеме. Горан, заедно сме со победникот на Скопскиот маратон, Дарио. Што прво доаѓа во мислите во овие моменти? Што друго да ми дојде освен за вас, за сите вас, за сите вас, за сите оние кои веруваа во мене. И кога бев даун, и кога имав најубави моменти и падови, сакам да ги поздравам сите кои веруваа и не веруваа во мене, да знаат дека Дарио е ова. Ова е еден спектакуларен резултатски финиш за тебе за оваа година, следната, што не очекува? Што те очекува? После ова битно ми е само еден добар бургер и нешто добро, благо, па ќе мислиме понатаму во емисија. Многу среќа, многу успех, Дарио. Фала. секогаш уникатен, секогаш свој. Дарио Ивановски, почитувани. Го имаме и Дарио Ивановски, кој што влезе на целта да И колку свежо делува Дарио Ивановски и колку е посветен во она што го работи и колку има резерви кај него, еве, за разлика од кениецот кој очигледно дека преживуваше своја криза, а еве, секој на свој начин дава придонес и очекуваат да ги комплетираат своите настапи во полумаратонот. Има уште доста, но Дарио е блиску, Дарио е блиску. Некако како да падна во криза Џулиус Кипкоеч. И Дарио сега буквално се залепува до противничкот. Ова ќе биде извонреден финиш на Дарио Ивановски. Досега направи еден неверојатен напор, затоа што не често се случува, туку напротив, ретко се случува во вакви маратонски трки натпреварувач кој што ќе направи таква голема разлика, а е фаворит, да дозволи да биде стигнат, но ова е желбата, ова е амбицијата, ова е квалитетот на Дарио Ивановски, на најдобриот македонски маратонски атлетичар во оваа дисциплина и еве го сега, доаѓа и до водство. Доаѓа до водство, да. Еве го сега. Дарио Ивановски на првата позиција по овој свиок таму. Сега тој се врти да види каде е кениецот, кој што мислам дека тешко е дека ќе го одржи овој чекор. Падна во една криза, можеби како жртва на своето темпо, можеби нешто порано од она што требаше. Но тоа е дел од неговата тактика и Дарио Ивановски прави се поголема предност. Поздравен е тука и од дел од учесниците на полумаратонската трка. Има шанса Дарио Ивановски да забележи втората победа, но со оглед на конкуренцијата, каква е сега во однос на 2021-та, мислам дека ова ќе биде убедливо неговото најдобро остварување на Скопскиот маратон и на еден ваков начин да се приближува тука онаму каде што стартува, а набрзо ќе го видиме тука и низ триумфалната капија. Сега веќе мислам дека се повеќе од присутните дознаваат за оваа информација дека Дарио Ивановски доаѓа до првата позиција и дека го очекуваме триумфално да ја заврши оваа трка како победник на ова издание на Скопскиот маратон. Сега го нема веќе ни кениецот да му прави конкуренција. Џулиус Кипкоеч падна во своето темпо, Дарио како да стартува и една феноменална трка за Дарио Ивановски, кој што за кратко ќе го поздравиме на целта како победник на Скопскиот маратон. Со за него убедливо најдобар резултат кој што го постигнал тука, затоа што победи со резултат 2 часа 21 минута 27 секунди во 2021 година, она посткорона сезона, но ова што сега го постигнува 28-годишникот, убедливо најдобриот наш натпреварувач на средни и на долги патеки и во маратонските трки во последните неколку години, на најголемите натпреварувања. Дарио Ивановски, ево се ближи кон целта и да ја мине ова лента во која што громогласно ќе биде поздравен. Сега зад него останува кениецот, а Дарио Ивановски отпоздравува на присутните, само да го забележиме неговиот фантастичен резултат. 2:14:50. Убедливо, убедливо најдоброто остварување на Дарио Ивановски во историјата на неговите настапи на Скопскиот атлетски маратон. Еве, со едно огромно задоволство во овој рекорден маратон според бројот на учесници, над 14.000 од 58 земји. Падна и триото Кенијци, еден по еден, и еве сега спортски поздрав. Нема да биде задоволен, но мора да поздрави Џулиус Кипкоеч и да му честита на Дарио Ивановски, што беше толку упорен и што беше толку среќен. Ајде да го слушнеме. Горан, заедно сме со победникот на Скопскиот маратон, Дарио. Што прво доаѓа во мислите во овие моменти? Што друго да ми дојде освен за вас, за сите вас, за сите вас, За сите оние кои веруваа во мене. И кога бев даун, и кога имав најубави моменти и падови. Сакам да ги поздравам сите кои веруваа и не веруваа во мене. Да знаат дека Дарио е ова. Ова е еден спектакуларен резултатски финиш за тебе за оваа година. Следната, што не очекува? Што те очекува? После ова, битно ми е само еден добар бургер и нешто добро, благо, па ќе мислиме понатаму во емисија. Многу среќа, многу успех, Дарио. Секогаш уникатен, секогаш свој. Дарио Ивановски, почитувани. Го имаме и Дарио Ивановски, кој што влезе на целта на И колку свежо делува Дарио Ивановски и колку е посветен во она што го работи и колку има резерви кај него, еве, за разлика од кениецот кој очигледно дека преживуваше своја криза, а еве, секој на свој начин дава придонес и